Посветеноста на Златко Крамариќ кон македонистиката се препознава пред повеќе од 40 години. Тој магистрирал на тема „Структура на прозните описи на Живко Чинго“, а докторирал со делото на Славко Јаневски. Од 1978 наваму, Крамариќ системски се занимава со македонската нација и нејзиниот идентитет, историја и македонскиот јазик. На овие теми ги напишал книгите „Текст, идентитет, нација“, „Интерпретација на црнилата на македонската историја“ и „Политика, интеркултурен дијалог“ во коавторство со Ангелина Бановиќ Марковска. Крамариќ соработува со македонските списанија посветени на литературата и на општествените прашања, „Разгледи“ и „Спектар“, како и со Трета програма на Радио Скопје. Во 2015 година тој е избран за академик надвор од работниот состав во МАНУ. Крамариќ е професор во областа македонска литература и култура на Филозофскиот факултет во Осиек, со актуелен мандат амбасадор на Хрватска во Република Албанија. Потврда за неговиот професионализам се наградата Аверил Хариман во Вашингтон за поттикнување на меѓусебни дијалози, поттикнување на помирувања при конфликти и амбасадор на добрата волја на Република Израел во Ерусалим. Носител е и на Рациново признание, Златно перо Гоце Делчев и Златен медал Блаже Конески. Со дипломатскиот ангажман во нашата држава од 2011 до 2015 година, Крамариќ ги поврза македонските и хрватските политички, научни, културни и спортски релевантни институции. Амбасадорот Крамариќ придонесе и за приближување на нашата земја кон евроатлантските иницијативи. Златко Крамариќ се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.